Ја се радувам што оваа средба станува, овој формат на средби на разговори стануваат живи и но стануваат и предизвикувачки за други луѓе. Од таа прва средба во Охрид денеска имаме речиси двојно повеќе луѓе и се надевам дека овој формат на средби ќе продолжи за тоа што разговорите веројатно се единствената врска која што у моментов е здрава меѓу Македонија и Бугарија во поглед на запознавање едни со други. Сметам дека тоа е клучниот аспект на недовербата која ја имаат двете општества. Колку повеќе разговараме меѓу себе, толку повеќе веројатно ќе успееме да преодолееме многу дел од предизвиците. Предрасудите ги има, не можеме да избегаме од нив, но можеме да најдеме начин како да ги намалиме, а потоа да ги исчезнеме и да бидат комплет елиминирани. Постојат форми, постојат начини, но во основата се разговорите. Значи, разговорот меѓу македонските и бугарските новинари не смее да сопре. Мора да продолжи, затоа што ако тој разговор сопре, тогаш некој друг ќе зборува место нас, а тие некои други кога зборуваат место нас, видовме последните три години во кој правец се движат работите. Сметам дека оваа форма на дружба мора да има воеднина и едни елементи на конкретни типови на соработка. Зговаравме овде од можноста за правење платформи, интернет, можноста за развој на дописнички мрежи, ликови, можноста за размена на информации. Сите тие елементи се многу важни и предпоставувам дека како што ќе продолжат средбите, така се повеќе ќе се кристализираат идеите кои се најдобри, но велам дека разговорот мора да остане во темелот на овие средби, затоа што е многу важен и затоа што запознавајќи се едни и други повеќе, така да бидеме појасни и по-чиста слика за тоа што е бугарското општество, што е македонското општество.